бев в Охрид на, на Момир, колонията, и Лагадин Ин. Това значи, ова ми е сега четвърта колония ово лето. И мислам дека още две колонии би отишло, затоа що ова не е заменливо на колония да дойдеш. Еве, рековте, задоволни сте от условите, от амбиентот како се одвива оваа колонија. Би дошле ли повторно ако ве поканат да учествувате и до година на оваа меѓународна ликовна колонија? Јас кога дојдов овде, фамилијата Мурджеви ме пречека када сум нивен роден или син. Јас осеќам када сум дома. Заслужително би дошло со драго срце. Еве, по-конкретно за мотивите на вашите слики. За гледачите малко да пообясните за оваа слика. Па, пред малко кажав дека неговам архитектура, македонска архитектура, али не е по гледање, не е по, мислам да гледам да пренесувам архитектурата, него си стварам своја визија во самата архитектура и давам така и ги таа експресија давам на сите слики. Тука се гледат воите, е таа експресија. Значи, во овој кучи имало многу живот, многу дух у ствари, темперамент. Ние сме место, речеме, овој дел на Балканот, сите сме темпераментни. И треба секој си го негуваме темпераментот и затоа ја го пренесувам на слики. Е, благодарам за разговор. Во мене. Мариела Ивајлова ни доаѓа од Перник, Бугарија. Мариела, прв пат доаѓате на оваа колонија и воопшто во Гевгелија? Во Гевгелија сам за први пат, обаче во Македонија не сам. Била сам на пленер во Охрид и во Пробиштип. Еве, овдека престојувате веќе 10 дена. Па, кажете ги вашите впечатоци за Гевгелија и воопшто за работата на колонијата. Ами организацијата е многу добра. Просто организацијата е направена блестящо. Града ми хареса и најмногу ми хареса кухњата, домакињата при којато спиме всъщност. Там се храним и наистина е страхотно. До сега на колониите сме се хранили в заведенија. Пак е хубаво, не казвам, че не е хубаво, но многу ми харесва как готви домакињата. Еве, гледаме овде на вашите слики доминира цвекето. Дали цвекето е ваш приоритет во уметноста? Значи, аз се рисувам и портрети, и пейзажи, и икони. Обаче цветя напоследък рисувам, защото другата ми, освен че рисувам, съм и учител в средно училище. И децата обичат да подаряват цветя. И понеже няма как да ги съхранявам, затова реших най-накрая да ги рисувам. Така че повечето от нещата, които правя последно, са цветя. Мариела, дали прв пат учествувате на една ликовна колонија? Дали прв пат учествувате? Да. Не е за први пат. Каде се сте учествували? Значи, во България се прави един международен пленер в село Рударци, който го организира общината. Там обикновено има гости от Португалия, от Чехия, от Полша, от Беларус, от Черна гора. Така че там съм участвала. Би дошле ли повторно во Гевгелија, ако ве поканат и до година на оваа колонија? До година веројатно няма да ме поканат, защото колонијата се прави през 2 години, но ако ме поканат, пак ще дойда с удоволствие. Благодарам. От Народниот театар се препарлуваме во галеријата на меѓународната ликовна колонија Дојра на Гевгелија. Овдека исто така уметниците ги превршуваат своите дела од работата на годинашнава 13-та поред сесија. Веќе се запознавме. Весна Каракаш, академски сликар, ни доаѓа од Белград. Весна, вие прв пат учествувате на оваа колонија. Тако е, ја први пат учествувам на едној колонија у Македонија и јако сам задоволна што сам имала част да будем позвана у дом господина Миткета и врло сам задоволна што сам овде радила, у Македонији. Мене није први пат да сам овде
Pošto sam u jednoj međunarodnoj grupi Balkan kulturni prostor bez granica i ja duboko verujem u tu ideju i ja verujem da naše narode spajaju zajednička prošlost, sadašnjost koja je vrlo slična i jedna, želela bih da to bude bolja budućnost. Tako da sam ja ove slike i koje sam napravila nazvala Vizantijsko plavo, to je naša prošlost zajednička. Ovu drugu sam nazvala niti. Niti nas povezuju na neki način i usmeravaju ka jednoj, ja se nadam, i civilizovanijoj i lepšoj budućnosti. Еве, веќе 10 дена престојувате во Гевгелија. Вашите впечатоци за условите, за работата на колонијата, за градот Гевгелија? Господин Мурджев е со едном огромном љубављу и та љубав потиче и од његове породице, уклучио нас во свој неки свакодневни живот, така да смо ми имали priliku da osetimo puls ovog grada. I moram da kažem da mi se neobično dopada kako živite i način na koji živite i način na koji komunicirate. Eto, to bih rekla. Вие сте учествувале сигурно на повеќе колонии. Па еве една споредба. Што ја карактеризира оваа меѓународна ликовна колонија Дојрана? Pa, ta neka domaća atmosfera koja ničim ne može da se zameni, ta neka srdačnost, ta bliskost, ta ljubav koja se osjeća između domaćina i slikara, to je nešto što je jedinstveno. Dokoliko ve pokanati do godina, će dojdete li pak vo Gevgelije? Ja ne bih da zloupotrebljavam gostoprimstvo, želim ipak da i drugi slikari dođu i da osete ovu blagodet koju sam ja osetila, ali ću doći vrlo rado ako budem pozvana. Благодарам. Е, сад... Ово је једна специфичност која карактерише нашу једну заједничку културу. То је једна икона. Ви исто волите македонци иконе као и ми, Срби. И ја сам ово припремила специјално за домаћина, као и ове слике овде што видите. Ове две иду у каталог, а ове овде што сам насликала и за мене, to su slike kojima sam ja želela da na neki način obradujem domaćina. Evo, možete još jedan put da vidite. Ovo je hilandarska ikona. Bekrić. Bekrić, Bekrić. Ne. А, чекайте, где ваша жена? Како ќе те назвам? Снежана Лазаревич-Бекрич, академски сликар, исто така ни доаѓа од Белград. Снежана, и вие прв пат учествувате на оваа меѓународна ликовна колонија. Па најнапред за вашите впечатоци. Ja sam jako srećna što sam pozvana ovde u Gevgeliju, zato što sam ovde prvi put u ovom gradu, a kao dete sam bila u Bitolju u poseti familiji. Tako da sam odma prihvatila poziv da boravim u ovoj međunarodnoj likovnoj koloniji. Domaćini su jako ljubazni i pripremili su nam veoma lepu atmosferu, tako da moglo na miru da se radi. Ja mislim da smo bili puno inspirisani i napravili lepe slike. Išli smo na Dorjansko jezero i onda smo obišli manastir Sveti Ilija, koji me je fascinirao sa njegovom veličinom i lepotom, tako da sam ja napravila jednu sliku posvećenu manastiru Sveti Ilija. Pošto su domaćini jako bili ljubazni, dobri, napravila sam portrete domaćinu, njegovom unuku, supruzi i odlazimo sa jednim velikim zadovoljstvom i sa jednim utiskom da je ovde jako lep grad, da ima lepu klimu, da su dobri ljudi i tako da... Еве, малку за љубителите на уметноста да ги пообјасниме вашите слики.
Što najmnogo ve inspirira? Pa, šta nas najviše inspiriše, umetnika šta može da inspiriše? Atmosfera, vazduh, voda, objekat, arhitektura, ljudi. Ja sam napravila opštinu u kojoj je u centru grada, koja je jako jedna lepa stara zgrada. Onda sam napravila sliku posveđenu carici Milici i napravila sam sliku posvećena legendi devojka u Dorirana. I onda sam tu naslikala i manastir Sveti Ilija koji sam malo rekonstruisala. I napravila sam portrete domaćina, domaćice i njihovog unuka. Ali pošto je ovde puno svetla, tako da me inspirisalo i ovo svetlo i napravila sam sve slike svetle, jer jako ima puno svetla, toplote. Tako da je za jednog umetnika jako važno, kad se dobro osjećaš, onda imaš inspiraciju da praviš i slike. Ime to se i portretite na domaćinite? Jesu, to su portreti domaćina i imam utisak da sam ih napravila u jednom dahu. Tako da umetnik kad je u dobrom raspoloženju i kad se dobro osjeća, onda ima inspiraciju da slika, što je jako važno. Ne možeš uvek da sedneš i da radiš, nego moraš da imaš inspiraciju i to je važnost ovih međunarodnih kolonija. Kad dođeš, upoznaješ nove ljude, nove slikare i onda imaš inspiraciju da praviš i nešto novo. Vašite slike sigurno će ostanat trajno zabeleženi od ljubitelite na umetnosti od Gevgelija i poširoko i vo zbirkata na kolonijata Dojerana. Bi došli li do godina pak? Ja isto mislim kao Vesna, treba i drugi umetnici da osete ovu lepotu ovog mesta, ali ako me budu pozvali, ja sa zadovoljstvom bi opet došla, jer ovaj mediteranski, kako se kaže, atmosfera i mesto jako mi se dopada. Blagodaram. Hvala. Prednost секако им дадовме на уметниците, а крајот го оставаме за организаторот на меѓународната ликовна колонија Дојерана Гевгелија, господинот Митко Мурџев. Господине Мурџев, еве привршува годинашната сесија. Ваша оценка за она што е сторено? Самиот чин што веќе по 13-ти пат ја одржуваме оваа меѓународна ликовна колонија покажува дека сме веќе многу близу и до 15-та, која верувам дека и за градот, и за нас како организатори многу ќе значи. Оваа година учествуваа 13 уметници, од кои што имавме две сликарки со кого веќе имавте разговор, академски сликари од Белград, кои ни дојдоа, и кои со наше големо внимание, а со нивната работа, потврдија дека оваа колонија може и понатаму да има верба да издржи со такви луѓе да работи. Имавме од Бугарија две сликарки исто така, и другите се од Македонија, кои што еден дел учествуваа, замина со свој обврски, се враќат, така да оваа година имаме околу 40 уметнички дела, еден богат фонд на уметнички дела, кои веруваме дека или за 2 август, или во октомври веќе ќе почнеме да ги презентираме во Република Македонија, заради тоа што првата изложба ќе биде во културно-информативниот центар во Скопје, а секогаш традиционално за 7 ноември, денот на ослободувањето на Гевгелија, ќе биде претставувањето на сите уметници и нивните уметнички дела. Посебно сакам да истакнам дека оваа година се одликува со една посебна атмосфера, беше многу мирна работата, во смисла на тоа што може би и ние како организатори секогаш брзавме секаде да ги однесеме нашите уметници. Овој пат се работеше исклучиво во Гевгелија со старата архитектура и во Дојран. Немавме можности да бидеме на смрдлија вода, но сметаме дека не е хендикеп, бидејќи организационно не можевме тоа да го постигнеме. Имаме многу дела кои што се создавани од овој амбиент на
смрдлија вода и сметавме дека на Гевгелија му недостасува архитектурата во уметничките дела и тука повеќе се работеше така да и преку делата на другите уметници кои учествуваат, тоа може да се види, макар да од некои уметници кои што беа предходните години оставија